Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој изврши исплата на финансиска поддршка за мерка Т17, директни плаќања по обработлива земјоделска површина за одржување на постоечки овошни насади. Корисници на оваа подмерка се сите земјоделски стопанства кои имаат минимум 2 декари површина со постоечки овошни насади и се регистрирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Висината на директните плаќања изнесува 12.000 денари по хектар или 1200 денари по декар. Вкупната финансиска поддршка, како што велат од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, изнесува 123,2 милиони денари за 9563 овоштари во земјава. Оваа мерка по прв пат се имплементира од оваа година. Со оваа исплата 30% од буџетот за поддршка на овоштарите се исплаќа во 2022 година за програмата за земјоделство 2022, што е значителен придонес во правец на навремена поддршка на земјоделците, информираше првиот човек на Агенцијата за финансиска поддршка Никица Бачовски. Вкупната финансиска поддршка преку програмата за директни плаќања, програмата за интервентен фонд, програмата за рурален развој, како и ИПАРД програмата во календарската 2022 година изнесува 140 милиони евра.